Марио Ристов, ученик во Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ од Македонска Каменица, освои прво место во атлетската дисциплина скок во височина на државниот натпревар што се одржа во Куманово. И под менторство на мојата наставничка Миријана Гошевска по физичко образование, што ме пријави за учество на државен натпревар во скок во височина, отидовме и го освоивме првото место. И исто така сакам да кажам дека огромно е задоволството за да бидеш прво место во државата. Локалната самоуправа на Македонска Каменица како стимулација плюс ги награди со парични средства натпреварувачот и менторот. Ученикот од општина Македонска Каменица има освоено прво место на државен натпревар во скок во височина и согласно правилникот кој што е усвоен од Советот и кој што веќе се практикува кај нас, доделуваме еднократна парична помош на натпреварувачот во висина од 25.000 денари и на менторот во износ од 9.000 денари. Ова е добра практика заради тоа што еве општината ги цени резултатите кои што се постигнуваат на државни натпревари. Од друга страна, тоа е една мотивација за сите други кои што учествуваат на државни натпревари да постигнуваат повисоки резултати, да можат да искористат од овие средства од општината кои што се планирани за оваа намена. Со континуирана работа и само основни услови за тренирање на атлетика, сепак се постигнуваат добри резултати. И јас како наставник по физичко и здравствено образование во Основното училиште „Кирил и Методи“ од Македонска Каменица, можам да им порачам на сите млади дека треба да се бават со спорт. Значи, големо е задоволството, чувството е прекрасно, да освоиш прво место во една ваква голема конкуренција и да си прв во државата. Благодарност до мојот ученик,